Trojica evakuiranih, među koje je jedan povredan makedonski državljanin, vo požarite vo Grcija. Povredeniot bil vozač na kamion, čija prikolka bila opožarena, додека поминувал преку подрачје зафатено со пожари. Ова се случило во близина на Александрополис, соопшти МНР. Возачот добил изгореници, кои се третирани во локалната болница. Во непосредна близина се наоѓа и втор камион со македонски регистарски таблички, кој поради механички дефект не е во функција. Тројцата македонски државјани, кои се наоѓале во двата камиона, биле евакуирани и се на пат кон Северна Македонија, се наведува во соопштението. Министерството за надворешни работи посочува дека со внимание ја следи актуелната вонредна состојба во Грција. Министерството преку својата амбасада во Атина и Генералниот конзулат во Солун посочува дека одблеску ги следи состојбите. Воедно апелираат до нашите државјани, доколку се наоѓаат во погодените подрачја и имаат потреба за помош, да ја контактираат амбасадата. Шумските пожари во овој дел на Грција се надвор од контрола, а пожарникарите се борат постојано за да ги локализираат. Големиот пожар во регионот Еврос гори веќе петти ден. На автопатот Игнација беа блокирани десетици возачи и патници пошто беа извлекувани. Голем пожар има и кај Атина. До сега загинаа 20 луѓе.